Со одлуката за отфрлање на кривичната пријава против директорот на Агенцијата за национална безбедност Бојан Христовски, јавното обвинителство се претвара во партиски инструмент на ВМРО-ДПМНЕ. Наместо целосно независен орган, ослободен од прангите на политиката, се става во одбрана на незаконското назначување на директорот. Селективниот пристап и бројните недоследности фрлаат црна дамка за целата постапка, која е контрадикторна со веќе завршени постапки и судска разрешница. Зошто не е постапено исто како со двете директорки на училишта и директорката на болница во Дебар, кои беа гонети и осудени токму за користење лажни ТОЕФЛ сертификати од истото место како Христовски? Сега, кога станува збор за партискиот кадар на ВМРО-ДПМНЕ, оваа постапка е целосно игнорирана. При тоа целосно се игнорираат и јавното достапни истражувања, документи, снимки и изјави, кои јасно укажуваат на тоа дека ова јазично студио не издава ТОЕФЛ сертификати. Христовски тврди дека полагал во Пловдив, а обвинителството вели дека полагал од дома. Или, ако си кадар на ВМРО-ДПМНЕ, тогаш сѐ може. Оваа скандалозна одлука не само што ја руши довербата во институциите, туку и потврдува дека сѐ уште живее духот на тефтерчињата од времето на Никола Груевски.